А добро бе, да му ебам мат. Биваше ли бе? Биваше ли бе? На толку срања, значи, знаеш каква епизода имам спремено за денеска, еј? Петте најбитни дизајнери кои што мора да ги знаеш. Значи, епте, со мерак раскажувам, правам, пустам, штурам се. И се појави ова. Ова се појави тука. Пичка ви материна. Ја мислев го допревте дното, брат. Стварно мислев го допревте дното. Со оние видеа на што ги праеше, тури претури. Мислев дека го допре дното со тоа што направи, демек, еве, сезона прва, у една сезона стави три епизоди, престана да ставаш епизоди. Кажа, не докажа. Ја барав книгата од Чехов, тука ми е негде, ама ја нема у моментов, ако ја најдам ќе го ставам у видео, ка еве ти Чехов. Биваше ли вакви глупости, бе, брат, сами да си направите, бе? Значи, од дното со ова, вие покажавте дека имате и подрум доле, по скалите надолу се оди, ви ебам будалите да ви ебам. И не е проблем што не сте ги изложиле. Не е проблем. Сваѓаш? Се случува. Мене не ми изложуваат ствари. Мене не ме викаат на дружења дизајнери, затоа што сум ваков ненормален. И зашто вака јадам гомна и кажувам вистина пред камера или пред очи, пред сурат, ја кажувам како што се стварите, значи или е црно или е бело. Вие шо правите, бе, мајмуни болни едни? Студент си дошол, си станал студент, фотографија. Точно пишува дека има посебни потреби, тоа не се посебни потреби по мене, не ќе да идам погрешно сватен. Не се посебни потреби ако има некоја си нешто што тебе треба да ти помогне, да ти олесни у работата. Тоа се вика common fucking sense. Луѓе се раѓаат секакви. И тоа е. Среќата е таа. Късметот е тој. Кај беше тој муабетот? Кога рекол дека се случува, не знам. А остај тоа, остај тоа. Значи, ги гледаш коментарите, сите луѓе поддржуваат, поддржуваат, тарара, тарара. И еве ти уште, еве ти коментар. Еве ти fucking коментар. Убаво пиша еден коментар у шортот што го ставив одма. Значи, ова го прочитав, ми се превртеа цревата два пати. И реков, чекај, чекај, нема шанси. Ама така е. Вие, бе, у скала, море, будали едни, вие сте слушнали ли за кризен пиар? Мислите ли дека треба да посетите курс по кризен пиар? Воа, ти бе, Оливера Матакова, ти бе, снајке, се бодеш ли у главата или ова Џолев го има пишувано од твојот профил? Зашо човек со common fucking sense, оваа глупост, и оваа глупост, не може да ја напише. Човек со 2 грама мозок. Оваа глупост не може да ја напише. Значи, како може да си толку удрена у главата, бе, снајке? Ти бе, си паѓала на глава ко мала нешто, шо ти е проблемот, бе? Снајке. Е, не сте нормални, бе, пизда ви материна ваша ненормална, бе. Будали едни, бе. Све да ви ебам по список, бе. Еве го, брати. Што пиша? Е, браво, дечко. Што, е, ти благодарам. Види ги, види ги што пишува, види што пишува. Абе, абе, Џоки, вие сте ненормални. Џолев, да си земете едно курсче да си земете, да си уплатите негде. Еве, може у Creative Hub да идете за агенција, академија за маркетинг и PR. Значи, не знам, прогуглајте, најдете некоја академија за PR, особено за делот кризен PR, и земете, направите нешто во врска со тоа. А што се однесува до девојчето и тоа што има она направено, од слики за изложба, за се што и да треба, мој контакт сегде има оставено, така да слободно пиши ми, слободно побарајте ме, било кој од нејзина фамилија, кој да треба. Побарајте ме, ќе направиме една онлайн изложба, вака, тука на YouTube. Нема да пцујаме, ја ќе бидам кустос, ќе облечам кошула, ќе облечам сакич, сега вака, значи, сакич, кошула, све што треба, и како кустос ќе ги шетам луѓето, една по една фотографија да ги разгледуваат од тоа што е направено. Така да, девојчето мора да си добие своја сопствена изложба. А успат гледам дека прави некои накити, сите линкови ќе бидат ставени доле у description. Поддржете го девојчето, купете све што има направено, значи, све што има направено, купете од нејзе. И среќо, нема да се секираш, те заболе курот за еден Џолев и уметности, и скали, и скалила и што и да е. Дури курот со такви селјачишта не треба да се замараш у животот, ја ти кажам најискрено. Јас стварно немам зборови. Еј, многу малце време зборам, многу малце јадам гомна. Само тоа што може да кажам, да наметнам, сите да му се исерете на курот и на Скала, и на Џолев, и на тие што се вработени таму, што слепо го бранат, опрајте се у главите, мамицата да ви ја ебам. Си играте со човечки животи, си играте со вистински пари на луѓето кои што ги имаат или ги немаат. Манипулирате со кого стигнете и како стигнете. Па све у пичка да ви ебам ја на вас, ненормално да ви се изнаебам. Тфу, пизда ви материна да ви ебам.